123 барања за набавка на нов трактор одобри Агенцијата за развој на земјоделството на исто толку апликанти земјоделци од македонскиот исток. Гледано по општини, интересот на земјоделците изгледа вака. Од Штип поднеле и добиле нов трактор 45 земјоделци, Кочани 26, Пробиштип 4, Виница 16, Делчево 25 и Берово 25. На ниво на држава, агенцијата одобрила 1157 барања по поднесени исто толку апликации. Овој одзив на овој оглас е добар, бидејќи и покрај слабата финансиска конструкција на земјоделците, бидејќи овој оглас изискува претходно вложување, значи, за купување на тракторот, а по 3 месеци им се враќаат оние средства предвидени за поддршка, кои што почнуваат од 50%, па можат да стасат и до 75%, во зависност од тоа каде се наоѓа земјоделското стопанство и кој е носител на земјоделското стопанство, дали е млад земјоделец или е жена.